Здраво, драги другарчиња, како сте? Јас сум вашата воспитувачка Билјана. Нашата градинка е Рахилка Гонева Свети Николе. Денешното наше занимање се вика пролетно будење и печатење со прсти дрво од црешаво цутење. Целта на нашето денешно занимање е да се оспособи детето да ги разликува годишните времиња, да се оспособи детето да црта, развој на фината мускулатура, учество во форма на визуелна креативност. Потребни материјали и средства за работа ни се слики, лист од блок и темперни боички. Приказната може да започне. Пролетно будење. Пролетта тивко пристигна и во шумата. Природата почна да се буди. И животните весело се растрчаа низ долините и падините. Зајачето, лисицата, верверичката, мечката, волкот. Сите весело трчаа низ долините и падините. Едно малецко зајаче го здогледа сонцето високо на небото, се радуваше и силно викаше: "Сонце, сонце, другари, погледнете колку силно сјае." "Да," се огласи и верверичката од дрвото. "Дрвјата се раззеленети, природата почна да се буди, погледнете околу нас, колку е убаво, шаренило." "Збогум, зимо, добре дојде пролет, доста ти беше зима." Возбудена беше лисицата. "Време е да си ги стоплиме шепите." Лисицата возбудено се радуваше на пролетта. Одеднаш се слушна силен звук низ шумата. Животните за миг замолкна и ги начулија ушите. "Не плашете се," им рече волкот. "Тоа е меца. Се уште рчи во длабок зимски сон." "Ајде да ја разбудиме," викнаа сите. "Мецо!" викаа, но рачењето продолжи. "Мецо! Мецо!" И повторно рачењето продолжуваше. Зајачето беше многу возбудено и им предложи на другарите: "Ајде уште посилно, најсилно на свет да викаме, да не слушни меца и да стане од пештерата." Повторно сите грмогласно викаа: "Мецо! Мецо! Станувај! Мецо, станувај!" И тогаш се слушна уште еден силен звук. Сите се повлекоа назад, а Меца полека со бавни чекори излегуваше од пештерата, протегајќи се со шепите. "Ах," рече, "колку сладко спиев, ми се чини како вчера да беше. Колку брзо дојде пролетта. Кој ќе си ја преспиеш цела зима, тогаш пролетта брзо доаѓа." Се смееја сите животни, додека Меца се прозеваше и си ги триеше очите. Смејата се рашири низ целата шума. Се надевам, драги другарчиња, ви беше интересна ова кратка приказна за пролетното будење. Ајде сега да видиме. Кој се разбуди од длабок зимски сон? Мечката? Да. Кои животни ги препознавме на сликите? Верверицата, зајачето, лисицата, волкот. Кое годишно време се разбуди? Се разбуди пролетта? Да. Ајде сега да го имитираме прозевањето на мечката. Се надевам дека ќе пробате да ја имитирате мечката како се расонува. Што се случува со дрвјата? Го менуваат своето руво? Да, го менуваат, повеќе немаат голи гранки, сега добиваат ливчиња, добиваат цветчиња. Ајде сега да земеме лист од блок и темперни боици и да направиме едно дрво како што го гледаме на сликата, односно дрво кое што е карактеристично за годишното време пролет. Ова дрво е дрво од цреша со бледо-розови цветчиња. Потребен ни е лист на кој што ќе имаме нацртано дрво со голи гранки. Дрвото ќе го обоиме со темно кафеава боја, ќе почекаме да се исуши, а потоа ќе земеме бледо-розе боичка, која ќе ја раствориме малку со вода, ќе ги ставиме прстенцата од десната рака, ќе ги потопеме во бојата и ќе ги нанесуваме отисоците од прстите на врвобите, на гранките и така ќе добиеме едно дрво расцветано со бледо-розе цветчиња, карактеристично за годишното време пролет.
Јас тука ќе ве оставам да си го досработите цртежот, а потоа да го ставите во вашата ликовна галерија. Откако ќе се вратиме во градинка, да го донесете и да го закачеме во нашата изложба на нашето ликовно катче. Драги дечиња, ви благодарам на вниманието. Ви благодарам и вам, драги родители. Се гледаме повторно наскоро.